Започната е испораката на огревното дрво во регионот. Надлежните велат дека навремено пред почетокот на новата грејна сезона ќе биде испорачана целата огревна маса до потрошувачите. На почетокот на испораката ќе се испорачува буката, но за еден месец Шумско стопанство Беласица ќе започне да ја испорачува и дабовото дрво. Се надеваат дека граѓаните како и минатата година, така и оваа сезона ќе ја започнат без проблеми. Во однос на огревното дрво, да, имаме мал застој, тоа ќе биде релативно за некој месец дена ќе се појачи интензитетот на испорака, значи ќе имаме некоја мала испорака, меѓутоа таа ќе биде многу мала, затоа што имавме мал проблем во однос на тендерот за превоз за даб. Количините кои што се земени како обврска веќе се работат, значи тие ќе бидат сечени и дотурени до достапните патишта, меѓутоа го чекаме финалниот трет сегмент, тоа е превозот, истиот ќе биде реализиран за кратко време, во тек е тендерот за превоз и сакам да кажам и на тие луѓе дека истите ќе ги добијат дрвата онака како што си планирале. Практиката од минатата година Шумско стопанство Беласица и оваа година ја имплементираше. Имено договорите за огревен материјал се потпишуваа заклучно со март, но имаше и такви кои по истекот на рокот без проблеми потпишуваа барања за огревно дрво. Од раководството велат дека најпрво ќе бидат испорачани огревното дрво до граѓаните кои навремено склучиле договор, но нема да бидат оставени без огрев и оние по истекот на рокот.